Вчера вечер виничани уживаа во танго музиката на маестралната Пламенка Трајковска и незиното трио танго. Најпознатите светски танго мелодии од калибарот на Астор Пијацула, Цесари Јевура и многу други преработени под палката на трио танго и вокалот Јована Крстевска направија вистинско музичко уживање под отворено небо на градскиот плоштад Ангел Винички. Една несекојдневна приказна во која несомнено уживаа сите е она што им недостига на малите места како Виница, вели Трајковска, која ги открива мотивите за постанокот на триото, кое реално прави вистински спектакли на секаде во земјава. Тангото е прогласено од страна на УНЕСКО за светско културно наследство и во сферата на музиката навистина за секој професионален музичар е предизвик да се интерпретира танго музика. Така ние 2010-2011 година одлучивме да го формираме танго трио со тоа што јас го поканив Тони Пецанов како армоникаш, кој што до тогаш имаше најголем број на настапи врзани со тангото, како и Јахан Киборд, кој што инаку е студент на познатиот професор, кој што ме професор и на нашиот познат Симон Трчевски. Тоа е професорот Романов. Така што ние започнавме со креирање на нашата музичка програма, која што се состои практично од изведба на дела во три танго стилови, онака како што ги изведуваат и сите други светски танго групи. Така што создадовме програма во стилот на танго традиционал, програма која што се состои од композициите на Астор Пијацула и композиции во стилот на танго ноева, онака како што ги обработува Готан Проджект и други современи групи. Трајковска додава дека танго музиката, иако навидум непозната за голем дел од јавноста, буди голем интерес кај публиката која се повеќе изразува желба за учество во збиднување од ваков карактер. За таа цел, триото има намера во иднина да издаде албум токму со преработка на најубавите танго нумери. Танго музиката е музика на емоцијата. Танго музиката е музика на љубовта и верувајте дека седека каде што сме имале можност да ја интерпретираме, навистина многу убаво, има многу убав прием кај публиката која што ја доживува како блиска, како едноставно ја обожава танго музиката. Инаку Пламенка Трајковска по вторпат настапува во Виница. Минатото лето како дел од квартетот Strings го представи музичкиот спој на класика и модерен стил, изведувајќи ги мелодиите од албумот Апасионато. Таа е професионална музичарка, виолинистка, која долги години работи на полето на популаризирање на класичната музика кај публиката. До сега ги има објавено синглот Светулки во поп-класичен стил за соло виолина и албумот Апасионато за гудачки квартет во кросовер стил, наменет за доближување на класичната музика до најшироката публика.